Матурантите од Средното општинско училиште Гошо Викентиев ја прославија својата матурска вечер, која што представува посебно доживување за секој адолесцент, момент кога тој е во центарот на вниманието. Откако се собраа во училиштето, матурантите го одржаа последниот класен час и потоа, клас по клас, предводени од својот класен раководител, излегуваа во дворот на училиштето, каде што голем број луѓе ги причекуваа со силен аплауз. Менеджерскиот тим на училиштето и годинава се потруди матурската забава да им ја направи незаборавна. Почнувајќи од украсувањето на училиштето, музика на летната сцена на Центарот за култура Бели Мугри, каде што продефилираа, а матурантите ги почестија присутните со валцер. Организирано се упатија кон Еврохотел Градче, каде заеднички го прославија официјалното влегување во светот на возрастните. Таму ги поздрави директорот на училиштето Димче Сребринов, кој на ученикот на генерацијата Илија Рашков му врачи скромен подарок. Завршив на смерот електротехничар за компјутерска техника и автоматика во СОУ Гошо Викентиев. Чест ми е да ја примам наградата ученик на генерацијата. Се надевам дека очекувањата на професорите ќе ги оправда моиднина, најпрво како добар студент, а потоа и како добар граѓанин кој ќе го представува училиштето најдобро што може. Морам да напоменам дека во овие 4 години имав прекрасна дружба со учениците од мојот клас, па и со другите соученици. Имавме добра соработка и професорите ни помогнаа да совладаме најголемиот дел од материјалот, кој се надевам дека ќе ни послужи во понатомошното образование. Исто така да ги поздравам сите професори кои беа инволвирани во тој образовен процес на мене и на моите соученици. Се надевам дека не само јас, туку и многу други од мојата генерација ќе го представуваат училиштето на најдобар начин што можат и ќе во иднина ќе бидат успешни кадри. Матурантите видно возбудени пред камерата на Канал 8 изјавија дека годините поминати во училишните клупи никогаш нема да ги заборават. Јас сум Мартина Павловска, чувството е прекрасно, овие 4 години ги поминавме одлично, секако со најдобриот класен. Подготовките траа околу еден месец, секако фустан и поред се. Јас сум Маријана Величкова, учам транспорт и шпедиција. Сега кога завршувам и се чувствувам прекрасно. Овие 4 години поминаа на вистина прекрасно и се беше забавно и учивме и се дружевме и се беше окей. А кажи ми што понатаму, кои се твоите амбиции? Па сега планираме во Скопје, па ќе видиме уште што ќе одбереме за факултет. Имаш некоја идеја вака? Па да, имам некоја, само факултет. На безбедност. Значи продолжуваш со струката? Да, да. Јас сум Симона Мишкова и завршив транспорт и шпедиција. Тие 4 прекрасни години поминати заедно, што ќе се помнат за секогаш во животот. И не само на мене, и сите останати матуранти ќе ги помнат за секогаш. Тоа се едни незаборавни години. Професорите задоволни од генерацијата матуранти се надеваат дека учениците ќе го продолжат своето образование и ќе станат успешни граѓани. Многу ми е мило што бев класен на овој клас, бидејќи беа многу коректни и честни до крајот на нивното учење, односно до крајот на учебната година, до ден денес. Предпоставам дека сите ќе се запишат на тоа што веќе се одлучили и дека сите ќе завршат, бидејќи класот беше доста добар, имаме отприлика се уште неофицијално, но 2-13 одлични ученици, 7-8 многу добри, но и добри. На полагање се уште нема и се надевам дека во текот на годините ќе ни се запишат исто вакви генерации како што е и ова генерација. Забавата продолжи во Еврохотел Градче до раните утрински часови. Проставувањето на полнолетството за овогодишните матуранти заврши. Сега следува размислување за идните обврски и продолжување на школувањето, за во иднина да станат граѓани со кои ќе се гордее училиштето и државата.